Да, ние сме веќе разработени на големо што се вели со Јана. Споменавме од самиот старт дека сепак молекуларната гастрономија бара доста голем процес на подготовка. Ми смрзна рацете. Презените. Така што Јана во меѓувреме додека ние разговаравме со Елена се подготвуваше и верувам дека ќе успееме сега во наредниве некој малку помалку од 20 минути да објасниме се што треба. Сега се веројатно основите или се она што ќе го правиме за да ви го доловиме онака како што треба. Уште еднаш ќе напоменам, ќе подготвуваме шпагети од ананас, така? Значи како не знаеме никош што подготвуваме. Никогаш не знаеме, па тоа е најубавото можеби, а? Па интересно е сега. Интересно да биде. Буквално правиме на ладна бања да биде овде. Добро. Затоа што ќе загреваме нешто и за да може да загреваме и да добие таа форма каква што сакаме да ја добиеме, мора да имаме ладно овде. Добро. И така ножички ве си ги користам, инаку сега гледате стерилни работи овде. Добро. Јас ќе сачам еден. Да, ти објасни ни се што имаме тука, што ќе правиш. Ова е еден сет за инфузија. Може ќе им дојде шок на гледачите. Јас се чувствувам како студент во прва година и не знам ништо. Да. Така што треба професорката да ми објасни се што треба. Значи сега припремам еден, сакав нешто интересно да направам за гледачите, затоа пробувам да составам еве еден сет како изгледа молекуларната стерилен шприц, стерилно црево за инфузија. Добро. Чекај, тука ќе бидеш сега на оваа камера да покажеме на гледачите, зашто до сега друго беше во кадар. Така, сега припремивме, значи ова е припремата на молекуларните шпагети. Внатре ставаме ладна вода со лед. Мора да биде многу, а на сметка на тоа биополимерот, односно само да видам кај ми е, еве го. Агарот ќе го направиме да биде жежок. Добро. Значи, цеца, јас сега ќе го вклучам вагава. Добро. И ќе ставам нешто. Така. Добро. Си донесов тука и лажички, гледаш. Ти се си донесе, затоа што така, па за ова се експерименти, така? Па мора да. За вакви експерименти. Не измери погрешно, пошто таре направивме. Ајде. Добро. Што ставаме сега? Сега ставаме агар. Добро. Колку? Само секунда видиме вагава. Ставаме 4 грама. Ева. Добро. Така. И сега вака. Сега сме на 0. Мора да измериме 4, значи овде бара прецизност. Да, ама юнитс не се стајани во... Јас ти кажа вагава, ќе ја поздрава Марина, си ја запорам. Готова е, од пред некој ден, па ја користиме незината вагичка. Ја калибриравме. Добре. Добре. Јас носам и моја вага, така да обезбедени сме. 3, значи 4 треба, нели? Точно. Ке се појави ли четврка? Ке се појави. Четврката, добро. Вие не гледате, ама јас тука сум светок дека е така како што треба. Сега еве само да го направиме овој дел што е најзахтевен. Добро. Да речам, ова ни е малку голем сад, меѓутоа ќе се снајдеме. Јас од прилика негде ќе ставам тука 100 мл соја сос. Добро. Кажи ми сега што подготвуваме? Малку растварив разреден соја сос со вода. Добро. Ќе ги направиме, значи ова е кавијар или перли, на која камера сум само да видат гледачите. Ќе бидеш за блиску. Еве вака. Еве за блиску, еве ги. Стои така. Добро. Од соја сос ова е кавијар, значи не е само кавијар од риба, него ова е кавијар од нешто друго. Добро. Сега ќе направиме друга форма, овде имаме и од грозија, ама ќе направиме сега од соја. Од соја исто шпагети. Ајде вака камерата само да... Ова е, значи, од, што рече? Тоа е од сок од грозија. Сок од грозија. Вака да ти кажам, одалеку личеше на малинки. Да. И сега, добро. Зависи од суровината, некој се... Дома сад ќе го намалам. Добро. Имаме лицето за жешко, нешто да не го ставаме... На даска, може? Даска, да. Еве, повери тука? Да. Добро. За прво ќе го провериме дали е убаво растворено. Гледаш, треба да биде густа смесата. Не треба да биде, пошто ова е агар, ова е екстракт од алги, кафеави алги. Добро. И се нарекува уште агар-агар, на некој им е многу интересно и смешно кога ќе го кажам агар-агар, ама тоа е тоа.
Видите колку брзо го направив ова, меѓутоа јас ќе го исклучам сега да не. Тоа веќе нема да ни треба? Да, нема да ни Добра. треба ова. И гледате И сега. сега што правиме експерименти? Цеца ќе ми помогнеш малку Секако. вака да ми го држиш. Како не? Тенџерото. Јас сега Добра. ќе Ки излечеш? извлечам тука колку можам, нели, од смесава. Колку повеќе можам да извлечам. Да го наполнам шприцот. Добра. И сега ова нека не стои тука. Добра. Ова е реверзна смеса, значи кога ќе се згусне, ние пак можеме да ја Да ставиме. ја застоплиме и Да ја стоплиме. да ја загрееме поточно да се добие тоа што треба да се Да, добие. и сега мора да бидеме еве внимателни. Гледате сега вака ќе направам. Јас можев и кавијар да направам со зејтин. Инаку за правење на кавијар, зејтинот го ладиме, го правиме скроз да е на минус 18, да стои во замрзивач, па можеби неколку сати па и цел ден. И кога ќе биде многу како се со истава смеса, значи кога ќе биде еве тука имаме масло, значи кога ќе биде многу смрзнат, тој во суштина ќе му дадеме топла смеса. Сега може ли да го држиш овака? Да. И топла смеса ќе му ставиме и фактички ќе се добијат оние топчиња што се тука. Што ги видовме. Да. Добро, а сега вадиме шпагета? Сега вадиме шпагета, да, сакав. Ова цревцево, така. Сакав малку поинтересно да биде, Да. не дека не се тие интересни, меѓутоа ева сега јас ќе го наполнам смесата до крај. Ете треба да имаш чисто црево, малку некогаш ева го полнам. Добра. И веројатно заради тоа што тоа е топло, ова е ладно, ќе се стврдне и ќе се добие Меѓутоа шпагета. мора да се, например, сега ако користиме, ева гледаш како се добива и во ладна вода, некои веќе топчиња кавијар. Да. Значи сега ова јас ќе го оставам малку да постои тука. Ја многу сакам цеца ако примете кујната да ми е средена. Да, Тоа ми е приметив. првично сакам да ми биде. А со волку експерименти се успева ли се да е како што треба? Да. Добра. Мора Тоа да е е и све до карактерот. Во интерес на време, затоа што имаме многу работи тука, Све ни сакам е се да спремно. прикажеме. Све ни е спремно, значи еве еден да речам. Значи шпагетата ќе извлечеме, ќе ни биде добра. Шпагетата ќе извлечеме, само малку нека постои во ладното, веќе вага не ни треба. Добра, Значи, што правиме следно? Ни треба вага само за мерење да речам на некои работи, што правиме следно. Прво да објасниме. Ова Ајде само вака на камера. Ова е оној интересниот чипс кој што е од тортилја од ориз. Може да пробам? Да. Тортилја од ориз? Да. Многу вкусно. Во азиската храна тортилите што се прават од ориз, што можеме да ги најдеме на полица, Да. како кинеска храна, кај што има. Да. Само се пржат. Само се пржат. Да, преубави се. Многу се добри. Ако ја ставиме цела тортилја, ќе испадне и цел тањер. Скроз вака како голем, значи како цвет излева. Ова се веќе овие нудлс. Да. Што се испржени. Така да овде имаме јадливи Сакаш да камчиња. кажеш ова е нудл си испржен. Да. Еве камчињата јас ќе пробам. Чекај прво да ги видя дека навистина личат на камења. Еве ги. Можам било кое да си земам? Можеш. Од што се? Чоколадо е тоа. Ау, па денес ден на чоколадата. Да, денес е ден на чоколадото и затоа јас додека стојува тука, ќе земам чоколадото, само ми треба даската. Има и друга ако сакаш. Има и друга? Може оваа да како сакаш. Ајде. Добро. Само малку да го земам чоколадото. Што ќе му ставиш? Чекај вака, чекај. Ова ќе го тргнам само колку да може да се сними, Ајде. затоа што си ова е многу интересно. Сега малку им завидувам на твоите студенти. Ова е прекрамбена боја, мислам, која што е Добра. природна и која што не е ништо. Само ќе го оставиме чоколадово да се исуши. Че Добра. не можеме одма да Чекај вака ти позади да ти биде средена кујната, ама јас Со него. на камера за да може да доловиме зашто станува збор. да. Го испрскавме чоколадото, вака ни изгледа, интересно. Гледа И сега? чипсов е со сол и со буквално значи тортилја од ориз со сол и со балзамико. И за да биде поинтересна приказната, Добро. да речам на послужување, ние ќе му ставиме од овој до згора кавијар. Може во салата да се става, на пример, краставица наместо да се става балзамико, да се стави вака. Да, чекај сега ова е кавијар од балзамико, не да разбрав. Да, ова е кавијар од балзамико. Добра. Ова е едно подготвено. Е сега Добра. само секунда видиме. Еве јас ќе ти зачистам, не се сигурни. Ќе помислат, да. Гледачите, нели, меѓутоа мора да биде така за да не биде Да. средано за да се видат. Сега ова го Така е. направивме. Е сега што имаме друго? Само секунда овде. Вака ќе Ова е ги- чипс. Да, сега овој чипс е
исто така, меѓутоа направен од пармезан. И овој ќе ни служи како еден вид на подлога, кај што ќе ја служиме храната, нели? Добро. Сакаме да биде А интересно. тој како го добивме? Тој го добивме со печење на пармезанот. Добро. Овде ќе направиме нешто сладко. Ова е нутела, меѓутоа нутела, Кој е се извинувам, нутела? кремот лешник, бел, Добро. меѓутоа во прав направен, се прави со малтодекстрин и ова ќе не служи за оваа комбинација што ќе не биде сладка. Ова се колачи со розмарин, една од моите соработнички. Ова се палачинки. Добро. И сега Чекај дозгора вака. ставаме Чекај крем вака. врз палачинката во прав. Крем во прав, тоа е ова. Да. Така, што ни личи на крем. Што ни личи, значи ова ни е едно, Добро. ова ни е друго, сега ова нема да ни треба. Ќе го трнеме тука. Добро. Чоколадата да видиме дали ни е готова. А што требаше да се постигне со чоколадата? Чоколадата треба да биде исушена уште малце. Добро, тоа ако може тука да го прикажуваме, за Да. тоа ми е моабетот. Ќе го земам таму, значи Добра. мора да биде нешто интересно послужено, да изгледа интересно. А сега ние ќе ставиме врз овие, како се викаат, врз палачинките и нутелата, односно кремот од лешник во прав. Во прав. Ќе ставиме малку кавијар од грозјева, када го разигра, да речем. Да. Целата биде- композиција можеме на страна, можеме, значи само да Било биде каде, добра. буквално Па интересна. многу интересно во кујната вака. Да. И се Да ова си се експериментираш? Цица извини, джин Добра. тоник е ова. Сериозно? Да, кој што сме го Добра. направиле цврсто и малку ќе го направиме сега да биде златно вака во прав. Значи джин тоник не во течна варијанта. Не, или алкохолот се е цврст или алкохолот се конзумира како прав. Добро. Опа. Ќе земам исто, ќе се послужам и од ова. Добро, чисто да тие ги биде најдов- како Да. како значи мора да се запазат и боите и формата. Нормално. Да речем никако да биде поинтересна. И ќе му ставиме или ова можеме да го префрлиме. Добро, ова се е само за декорација со пердувитат, не се веројатно и тие јадливи. Не, декорација се пердувите, меѓутоа можеме еве вака да направиме. Речеме тука палачинка да ставиме и ова целото е вака да му направиме. Добро, за да биде поинтересно За да за биде поинтересно и сега да направиме декоративниот момент. Да, некаков дизајн на пример, во кој што еве ова са колку што можеме во студио да го направиме вака, Добро. вака. Јас го гледам времето, затоа што сме малку Колку време ограничени. имаме? Имаме уште 4 минути максимум. Добро, сега, за да биде поинтересен исто така, како се вика, само секунд. Шпагетава да не заборавиме да извадиме. Да, шпагетата да извадиме и еве овој дел, Со веќе ако чоколадото. ни е сув со чоколадото, можеме да го ставиме или овде чоколадото на страна вака, Добро. да не се совпадне со бојата, еве го, Интересно. да се види или на некое друго место вака, да речеме да Добро. биде чоколадото. Сега ова не ни треба, готово ни е цеца. Добро. Можеме да ја вадиме шпагетата. Добро. Можеме. Ајде. Можеш ти да ставаш камчиња чипсот на овде некаде? Од ова? Да. Со што да ставам? Со лажичка? Да. Со Добро. лажичка. Врз пармезанов, така? Да. Така ќе му дојде? Врз ова? Може да. Тука Така те сватив. и еве сега гледај. Чекај. Да Еве да видат гледачите. Јас ја вадам шпагетата. Тоа е едниот начин, а другиот начин е да ја извадам преку со притискање на Со шприцот. притисок. Да, Така? со притисок. Добро. И таа е јадлива Еве. јадлива шпагета. Чекај вака, еве, јас не знам што попроса, тебе да те гледам или да декорирам. Па, Бидејќи се би е интересно. сега во интерес на времето, да не Колку да должам се со види. шпагетите да се види. Да, ете вака, шпагетата. можеме да ја ставиме. Дали колега можеме се ова да доловиме? Ева вака овде ќе го направиме. Дали можеме? Може така? Да. Јас од овие камчиња да редам тука, така ми рече? Да. Добро, кај шпагетата, значи. Да. Ова малку изгледа, можеби, еве ги шпагетите наредени тука. Ова сега ќе го повлечеме тука, ма имаме ние и нешто. Уште ова да ни кажеш што и ќе мора да завршиме. да завршуваме, да. Еве и уште една шпагета која што е од лимончело и која што можеме да ја послужиме вака, например, со овој дел. Па ова да го ставиме некаде овде, да биде Добро. поинтересно вака.
и се е ствар на наша креација, нели, дали што ќе ставаме. Многу интересно. Како ќе ставаме? Можеме еве и мармалад од пиперка да додадеме на пример на страна. Добре. Да биде поинтересно и кога целото ова ќе се сизеде, Вкусот е буквално јадливо. Сега можеме смесата да ја напрскаме исто вака и тоа е она што на пример или ако Ова не сакаме ми кажа што е? исто се тие цврсти коктели лимончело месачини. И Добро, колку вакви може да се конзумираат, а да не претераме? Ева вака. Да речеме да ја ставиме. Па не може Ова да е джин тоник, велиш? Ова брзо не најадува, биополимерен, него во желудникот ни ствара привидна слика дека не сме гладни уствари. Значи да го изедам. Да, тоа го е испијам. лимончело и джин тоник. И да не Ова е заборавиме, лимончело, добро да не претерам со алкохол. да не заборавиме цеца. Ова е најбитно, дека Ајде, имаме ако е јадливо најбитно? злато. И дека можам, Јадливо злато. и дека тоа јадливо злато, тоа ми треба. Повели. Дека тоа јадливо злато буквално можеме да го ставиме како Што е направено ова златово? Јадливо. Јас не ја знам точно технологија како го прават, меѓутоа се сите јадливи компоненти и вака ќе ставиме да речеме чоколада металик со злато. Многу убаво. Ова злато Камчињава, чоколадни, многу добри. во Дубај прават кафе со злато, Да. баш сега скоро бев и да ви кажам дека се наплаќа 40 и нешто. Да. Дубај се долари. познати по тоа. Да. Јана, јас не знам колку нашава кујна ти беше доволна за се ова. Мене ми беше исклучително интересно со тебе мене денеска. И се надевам дека и на гледачите. Времето ни е за жал ограничено, но тоа може да ни биде повод за некоја следна дружба во новата сезона. Така. Да, ние сме Благодарам. расположени за гледачите да представиме уште повеќе вакви рецепти, а оваа денешна наша трпеза, верувам не може секој дома да си ја подготви, но беше доволно интересна за да ве запознаеме и едуцираме со молекуларната гастрономија. Ти благодарам од срце. Благодарам и на тебе. Останете на Тилма, останува или продолжува нашата утринска.